Несомнено е дека Сојузот на Здружение на пензионерите на Македонија, како граѓанска организација, во фокусот на својата работа ја има заштитата на корисниците на пензија. Едно од најважните, нели, моменти во врска со материјалната и социјалната сигурност на пензионерите е и нивно усогласување, односно зголемување. Во оваа прилика сакам да кажам дека Сојузот предложи, нели, во формулата за усогласување на пензиите да се земе, овај, предвид и порастот на платите, бидејќи само на тој начин ќе може да се постигне баланс меѓу тие два параметри и да се обезбедува секогаш континуирана заштита на корисниците на пензија. Радува фактот што оваа година, овај, сите пензии, буквално сите пензии ќе бидат, нели, зголемени со ист износ. Се разбира дека тоа ќе го подигне нивото на пензиите и натаму, нели, пензиите ќе се усогласуваат и со порастот на трошоците на животот. Во оваа прилика сакам да кажам дека добро е што се слушна и гласот на пензионерите и што се имаше разбирање, нели, за подигнување на нивниот материјален и социјален статус. И еве, ова е една радосна вест за нив, бидејќи со јануарската исплата тие ќе добијат поголем износ на пензија, но останува и натаму фактот Сојузот на Здружение на пензионерите на Македонија да го следи механизмот на усогласување на, овај, пензиите и секогаш кога ќе, нели, има потреба да го даде своето мислење, се разбира, оценувајќи ги сите околности од кои што зависи усогласувањето на пензиите. Благодарам.